Велат, здравиот човек има многу желби, а болниот само една. Вистина е, после 23 дена борба со ковид вирусот и 12 денови поминати на инфективната клиника, денеска е првиот ден кога започнувам со моите редовни работни задачи. Вака првиот човек на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски ја информираше јавноста дека го победил вирусот и се враќа на работните обврски. Тој во својот пост на Фејсбук изрази благодарност до медицинскиот персонал и при тоа го предупреди населението за сериозноста на вирусот, но Мицковски не губеше време да ја обвини и сегашната влада. Продолжуваме да се бориме против оваа неодговорна, неспособна и криминална влада, уште пожестоко, уште посилно, зашто Македонија мора да се исправи на здрави нозе. Откако најавив македонска пролет, ги слушам најавуваат пролетна офанзива. Сме ги видели нивните метли и нивните офанзиви. Она што со сигурност доаѓа е македонската пролет, нова надеж, наша иднина, потенцираше Мицковски на социјалната мрежа Фејсбук.